вие си викате, од кај знае Томче Волку добро да свири? Ово е оригинално на Томче, од домашно направено. Од каде? Ебо од Томче. Кој да свиреше? Томче. Која направила гајдарка? Не знам, не е Томче, ама знам дека четвртиот дел од репортажата се линјава само што започна. Вие верувам дека во средата направивте паметно нешто. Тетка Нели беа на Facebook страната Моје село со Томче, кликна таму еден лек, отида на Facebook и отида на YouTube Моје село My Village, кликнавте све, видовте све. Така? Е така. Ти благодарам пуно, бидем поздравен, убав ден. А вие, мили драги мои, може не знаете што барам тука кај знакот на Инјаво. Овој знак, ви кажав у првој дел, го има изработено Б. Ристов 2020 година, од 1872 година, кога почнеа да идат печалбарите од Инјаво, по 6 различни земји ни светот ги има. Тоа знаеме само да го повториме. А сега, мојот другарче Петлот ме провоцира и ме вика Кукурику! И ја му викам, немој дама да викаш, престани, чекај. Ја треба да застирам малку на мојата гајдарка. А зашто со гајдарка? Ај уште еднаш. Работата е што јас со... со мојата другарче, Петело се разправуваме кој пуба песна ќе извади за да го најме четвртиот дел од репортажата за село Инјаво. Зашто? Пак бе! Значи, се со една цел, подобра најава да направиме, да биде поубаво, да биде спектакуларно, да биде како што треба. Зашто? Затоа што четвртиот дел за село Инјаво раскажува многу поубави приказни. Две. Првата е за културно ме... за културно-уметничкото друштво Гајда. Тамо имаме Валентина како соговорник. Она ќе ми раскаже за културно-уметничкото друштво. Имаме девојчиња кои што ме чекаат за да играат. Сега како ќе играат? Ќе видиме. Имаат ли автентични ора? Кои се автентични ора од село Инјаво? От... Прекини, бе! Значи, кои се автентични ора од село Инјаво? Кој ги играат, што е тоа што вежбат, колку време постоело културно-уметничкото друштво Гајда, на кој начин функционирало. Добро, значи побрзо да завршиме и после тоа ќе се решам со тебе, ќе видиш. И после тоа идеме, не идеме кај Софроние. Не идеме кај Софронија, туку ќе одиме кај домаќинка, есна жена, која што ќе ни покаже како на автентичен начин се пра... како на автентичен начин се прават домашни самуни! Отидов јас четвртиот дел од репортажата село Инјаво започна, а сега и мојата мелодија да чуете за крај. Доста бе! И мојата мелодија да чуете за крај. Не за крај, се извинам за почетокот на репортажата за село Инјаво, четврти дел.
Вели, драги мои, како што може да видите, јас си продолжив бидејќи ми се засвиѓа, односно ми се тен допадна воИњево и јас си додав, викам, уште еден ден си продолжувам воИњево, за да направим и четврт дел, за да може да го, ама не да го раскажем, ама тен да го доживеете воИњево во прво лице, да речете утре ќе идам воИњево и да знаете дека ќе биде така. После овој четвртиот дел очекувам многу од вас да дојдете и да го посетите целоИњево, не заради тоа што ние сме направиле прекрасен репортаж, бидејќи нашата репортажа е прекрасна и ќе биде прекрасна, меѓутоа соговорниците се одлични, а луѓето тука во село не може да најдам една забелешка. Прекрасно. И како соговорник ја имам Валентина Филиповска, млада девојка која што има убава идеја, убава замисли, прави нешто кое што е несекојдневно, а кое што за момент вие ќе дознаете што е. Здраво, Фане. Здраво. Првично јас би те запрашал од каде дојде идејата или желбата или волјата или мотивот за да стартуваш или да отпочнеш нешто вакво и како се склопи едноставно коцките и приказната за да се започне. Што ти го работиш, а не има откривање што е, затоа што ќе си дознаат во малото. Прво, желбата за ова што го работам моментално и тоа што ќе го работам во иднина, планирам, ми се појави уште од мали нозе, играорка сум од прво одделение. И имаше некој кај тебе дома што играше, па ти сакаш и... Не. Доаѓав на пробите на поголемите групи, бев присутна и некако не знам, ми се разводи тоа чувство на со емоции, за желба, за играње, за песна и си реков ќе традиција македонско убаво. Да. Почнав уште од мали нози, иако немав носија, немав ништо, мајка ми не била играорка, татко ми не бил играорец. Е сегаИњево е познато место по ората, по традицијата, по инструментите и во селото ретко да нема играорец. Да. Некој што нема талент да играе, ниту пак да не свири. Почнав, иако немав носија, после неколку години моите ми купија, продолжив да играм. Прво почнав во фолклорната секција во основното училиште Орци Николов, бидејќи децата на помала возраст играа во училиштето, а имаше во селото уште една играорна група, Гајда. Таа беше за културно-уметничко друштво, да, што културно-уметничко друштво Гајда, кое што од кога постои тоа, од кога е формирано, колку време постоело? Нивните почетоци датираат уште од 1947-8 година, но само како група која што тие си сакале да си презентираат ори и песни. Но во 1962 година, како прв пат, почна да функционира како друштво, формирано од Симеон Коцев и Никола Витанов, и почнува нивната авантура, да кажеме. Името е добиено според тоа што во селото имало многу гајди, т.е. многу личности што свират на гајда. Повеќе од 50 луѓе што свират на гајда и затоа го дали името на друштвото, културно-уметничко друштво Гајда. Кои се автентични ора или колку ора учите или со какав диапазон на фолклорни танци располагате како културно-уметничко друштво? Да. Значи, едно од по-предпознатливите ора воИњево што се играат е Покрај на креката или Маца вода лил. Тоа е ороводна песна која што се пее и се игра. Во постаро време жените играле дури со бардачиња, со стомни. Самата песна со текстот го кажува тоа дека девојката оди на вода, дека дојде момче потоа, па си разговараат. Самата песна е дел од комуникација на разговор помеѓу момче и девојка. Потоа други ора кои што се изведуваат воИњево и се по карактеристични се осмицата, ситното со повртничко, топтан со чачак, од машките повртничко оро, левтанец исто така е доста карактеристично оро што е едно од поспецифичните ора и поретки ора, затоа што во одреден момент од орото танецот почнува да се движи во обратна насока, односно кецот, тоа што е на кецот, го заводува орото. Затоа и самото оро се вика левтанец. Претежно ората се изведувале на гајда и на тапан, затоа што тоа и си било изворното баш тоа. Порано, значи, во културно-уметничко друштво Гајда се изведувале само традиционални ора.
подоцна кога почнале да доваѓаат и некои други кореографи од Радовиш или од страна, почнале да ги учат водарки, почнале да го играат комицкото, почнале да играат некои тутуноберачите кореографии кои што се веќе стилизирана игра. Ако правиме муабет за ова што е автентичното оро кај вас, Шетова Мара Попола. Не знам како се викаше. Маца вода лила или исто има купила вода лила. Маца вода лила и што е автентично за тоа оро? Можеш ли да ми кажеш? Вака сега Инјево, Дедино и Габровци, јас морам малку подлабоко да навлезам. Тие се овие се соседни села и тука ората скоро се секаде исти. Ние сме тие се полски села и ората и песните тука се преплетуваат на некој начин, се поврзуваат. А за разлика од шопските села, таму и носијата е поразлична, и ората и песните се поразлични. Во село... Така да кажеш дека тие шопските не ги бива? Не, ги бидува, ама е различна носијата. И таму, пример... Добро, викам за малку, ќе се караме сега, викам ја. Не, тама работа не се карам. Начинот на играње е малку по-слободен кај шопските. Кај шопите, за разлика од полските. Ора, што е? Инако се исто и тие го играат. Тука се по стрикни, по дефинирани, по јасно. По добро ли наставничка си кој го учиш? Немој таму со ногата ќе ја скршам таа, да врзеш таму тоа да напиш како за нема. Немој две леви носи. Се трудам да бидам. Се трудам да бидам. Ајде деца сега да идиме, ајде ова вака си игра. Прво со левото ноже, па со десното. Пробувам школски и најосновно да им објаснам некои работи затоа што основата е најбитна. Овде дечињето што почнуваат да играат се скоро сите нови и некои од нив за прв пат застануваат ново. Основата е најбитна. Ако се постави како што треба темелот и коранот, натаму ќе биде како што треба. Кажи ми сега во однос на идните планови, тоа што се вика културно-уметничко друштво Гајде. Дали планираш тоа да го заживееш, да го оживееш? Дали имаш такви деца со таква голема љубов за фолклорот кој што вика наставничке кажи кај треба да играме. Играме не бери Гајле се што треба. Два дена, пет дена, пет дена. Малку се поретки во денешно време таквите деца, но јас знам дека има. И сето тоа мора да се поттикне. И се надевам јас дека ќе го поттикнам тоа и желбата и сето тоа. Најпрво ми е целта да се задржам на традиционалните ора, затоа што ако не го задржиме традиционалното, џабе ќе имаме нешто што нема да е наше. Најпрво ќе се задржам на традиционалното, после тоа се надевам ќе изучуваме кореографии и се зависи од желбата на децата. Колку тие ќе имаат желба, јас ќе бидам тука да им пренесам се што знам и се што умеам. Браво, Валентина, тоа е убаво да се слушне. И само за крај да те прашам, дали е задолжително девојчињата кои доаѓаат вака повозрасните девојчиња, момчињата нема, девојчињата, некои момчиња да, ама друг пат. Дали за девојчињата задолжително кои ќе доаѓаат да играат, да имаат долги ногти, не убави вакви джиџани? Не, еве јас ќе бидам малце построга во тој дел, и ќе пробам. Сечеш ме? Не да им ги сечам, ама ете. Да немам тишок ти, немам гличка кај, чекам те. Ќе му ги изгричкам. Готово, ногти нема. Ќе пробам да ставам една забрана затоа што мислам дека навистина не доликува таквата со народна носија, со традиција, нели? Еве, и вие како личност која се појавувате стално во медиумите и на телевизија, мислам дека може да ми потврдите дека не е долично тоа. Според тоа што сте го виделе, нели, и на страна, мислам дека прво треба да се задржиме. Коса немам долга, не ногти. Да. Ти благодарам многу. Те разбирам зашто збориш, апсолутно, тоа е така. Некои традиционални вредности треба да се бидат во некоја рамка и треба да се сочува така како што треба. Ти благодарам за разговорот, за тоа што тој време, исто и мене. Се надам дека следен пат кога ќе седиме, ќе бидеш повесела, понасмеана, поддршка ќе има од сите страни. Луѓето, затоа што знам дека луѓето од цело Инјево те поддржуваат максимално во оваа твоја идеја и намера и дека ќе има повеќе вака убави прекрасни девојчиња кои што ќе бидат дел од културно-уметничкото друштво Гајда и дека ќе имаме повеќе ќе убави дечки и момци и девојки кои што ќе играат и ќе го представуваат цело Инјево, па дека ќе ме викнете следната година кога ќе ги организирате Инјевски средби, па ќе речете на телефон бибу, Томче, дојди бе. А бро организирасму ги овој средби, тој да ги видиш бе. Тој ако сакаш, ја ќе дојдам тогаш затоа што кога ќе бидам поканет, ја не утињам или не пропуштам прилика за да бидам дел, а верувам дека сето тоа ќе заживе онака како што го посакуваат и дека следен пат кога ќе се видиме
фастиве, значи кам како организатори, да. Ќе си седите во позадина и ќе се гледате како течат настаните. Ти благодарам уште еднаш, ќе се гледаме само за убави работи. Да, ми беше мило. Се надевам јас дека и вие ќе дојдете штом ќе ви се јавиме и да, да се надеваме дека првата средба ќе ни биде за смотрите и дека ние ќе дојдеме со задоволство ќе ве поканиме да не снимате. Абсолютно. И да се видуваме и само за убави работи. Само за убави работи. Благодарам уште еднаш. Си викате четвртиот дел на репортажата Село Инјево како ќе помине, ги видовте културно-уметничкото друштво, девојчината што игра. Ја видовте Валентина, ни презентираше и ни кажа како и кои се плановите за да го рестартира културно-уметничкото друштво Гајда, а сега како мој соговорник ја имам и домаќинката која што ќе ни објасни информација да не е ова софронија. Не, ој да мислите софронија. Та две вокали маси продолжение таму уште еден летниковец се прави за софрене, а чисто колку за мезе, колку да кажеме здраво живо како сме. И со мене како соговорник е Илванка Лазарева. Е така, јас со имињата, со презимињата сум скаран, се запамтив како си каш, со презимењата, ама кажавме како што треба. Добар ден. Добар ден. Мене ме интересира и бидејќи оној пат, минатиот пат, односно кога бев тука и кога снимавме, направивме убава, убав муабет на разговор со домаќинката горе во црквата и разговаравме и ми кажа за на кој начин се подготувате за селска слава, традиција, обичаи, како се јаде, што се јаде се. Меѓутоа ми остана една работа недовршена, недорешена, а таа е поврзана со самунот. И сега, радовишки самун е нешто што мене ми има воодушевено, бидејќи јас сум шетал из Македонија, сум имал таа можност да пробам на повеќе места пастрамајлија или самун, како што го викате, тука е посебно убав, исто како Свети Николскиот, меѓутоа Свети Николскиот и Радовишкиот ми се тука некаде. Малку различни. Различни се, тоа е со сирење, со јајце, со све, ова е само пастрама и или саздрама, пастрама и саздрама, односно месо и саздрама и плюс мавитов, нели, тестенце со сите нешни, како што треба. Кажи ми сега ти, која е тајната на добро направен самун? Зошто ќе гледат домаќини ги терчат, па чекај сега, како он јаде самун, а ние да каснеме, а ја не можам да му дадеме, да му речам, ајде, земете на каснеме. Не иде, значи не може да му дадеме. И заради тоа, како иде рецептата да направим и какви се самуни имаме тука на маса? Тајната е до месењето, до тестото, како ќе го месеш, што се става, плюс месото. Месото се приготвува пред време, 5-6 сата. Ставаш го со ломура, млекци. Ај се да почнеме со месото. Како го подготвуваш месото? Месото прво си сецка ситно. Добро. И се става солца, друго нема ништо, зајтин, од зачин друго не, само сол. Зајтин и млекце, малку млекце, и се остава 5-6 сата у соломура, да постое. Так. Е, после се употребува на самун. А мора ли да биде волку ситно сецкано или може и покрупно? Може и покрупно, ама не ми се допага. Така, секој индивидуално, заради тоа прашувам, да си знаат, нема, домаќинки веќе сватат буквално не, све ситно ќе прават. Ситно е по-добро, од шо по-добро. Лапни гътне. Е така лапни и лапни гътне, е така. Да, да. Имаме со свинско, имаме со пилешко. И на пилешкото му ставаш исто млеко? Исто и на пилешкото. Добро. Да. А лепчето кога замесуваш, како иде процедурата? Лепчето е брашно, едно кило. Се става. У тоа кило брашно се става зајтин еден фолџан, кисело млеко еден фолџан се става. Добро. И сол две лажици, една лажица шикер и квасец.
Значи прво го ставаш брашното, па му ставаш натре дупче му правиш и си му се си ставаш от тоа што треба. Е така. И после го замесуваш да биде убаво. Да биде убаво и да биде меко тестото. Меко. Го оставаш малку да одмори. Да, ќе одморе околу 40 минути, 45 та, и после го правиш тупчиња. Ќе го замесиш, ќе го премесиш уште еднаш или не? Не. Не, право. Одма го сечеш на топчиња. Е така. Сечам го на топчиња. Топчињата ги оставам 10-15 минути. Да нараснат малку. Малку и после се праве. И после со рачињата вака, цек цек цек. Јас имам такво дрвено правено. Ваљаче. Да, ваљаче имам. Направено со ваљаче ги правам јас. Така. А мене ме учеше еден чичко од стројманци со рацете, вика, ќе појдеш вака, ќе почнеш па внатре и го редиш. Добро, сега прво беше. Секој како сака индивидуално. Сега знаеш како е. Има полесен метод. Полесно се прави со ваљачето. Така, ако треба да направиш така. Форма да го направиш со ваљачето. Ако имаш количина за правење, ниш да не береш гајле со ваљак се прави. Што побрзо се прави, да. Тука имаме сега свинска. Месото? Свинска, добро. Па постое. 10 минути ќе постои. Значи го направиш со ваљачето, го редиш месото? Редиш го месото и па да постои 10 минути. Добро. И по. Го редиш едно по едно. Едно по едно. Едно по едно. Браво. Па едно по едно да биде убаво наредено. Така. Изгледа по-убаво, така е, ако го само фрли така напреку и да не. Ще биде топчиње. Да, е, едно по едно. И сега со повеќе мехци е по-убавко. Така. Со по-малко. И како го печеш? Го... Печеме може да се... Мачкаш со сало? Не го мачкам, после кој ќе го извадам го мачкам. Кој ќе се испече, после го измачкам. Значи прво кој ќе се ставиш, оставаш да постои малку со семесо, ќе го ставиш да... Да се испече. Да. Испече ли се, кој ќе го извадам со мрснина и воичка малку, го... Премачка, за да малко, за да упие да биде мрсничко, да биде убаво. Иначе сало се става на свинското тука од озгоре пред да го печеш. Пред да го печеш. Пред да го печеш. Помалкучку топчиња озгоре. Е така. Да. И после кога ќе го извадиш пак или не? Не. Не. Не, не, не. Само не, на свинското. Не. Само на свинското тука става. А ова тука со што е? А тоа е со сирење, со чушки и јајца. Истото тесто е. Истото тесто е. Море, и сирни, ово? Има и чушка, ќе го пробате, сладко е. Да. Има многу за дегустација. Е, така. Е, те гледаш, ја дојдам, божам, некај софрон е пак многу за дегустација. А што божам да направам? Оде се жртвувам само. Ама море, таа е мојата жртва. Е, така. Да, тоа се ситно, сирнето се изренда ситно, става се јајцето, пиперката се издробе ситно и се става и зајтин. У смесата шо е, ја ставаш го зајтино, мрснината, и после го ставаш на самончето. Браво. Браво. Да. И после се дегустира и се ужива. Да. Да. Ова што е тука? Тоа е афионова сол. Од афион, бело семе. Добро. Тоа е. Значи не го оставаш да созре или да биде црно? Не. Посебно се тоа, не црно. Тоа е посебно. Не знам, објасни. Истото што е црното, исто си овоа бело. Ја има тука и чушка, ќе ти ја покажеме. Добро. И унете си бело семето. И што му преш на тоа? Не, црно. Тоа го прво пржам на тих оген, со малку солца, убаво да се испрже и се кца у дибек. Добро, откако ќе го искасаш у дибекот, му ставаш нешто? Не. Чубрика, нешто? Не, ништо, ништо. Само солца си му него. Ништо друго. И убавка е тоа да се стави до згора? Знаеш колко е вкусно. Тоа се става до згора? Може да става, кој што сака може. Да. Па Иванка, па готова бе, ме кандиса, ја лесно сум за кандисување, а готова. Спремен сум. Си ставаш и солца. Многу е вкусна. Добро. И да преминеме кон дегустацијата, најглавниот чин во сето ова. Вие, мили драги мои, што мислите? Нема дегустација, нема кракање, нема да има никаде пробување на нешто. Па, не иде, мора бе. Мора иде, Иванка, мора. Ние, тоа не е делот од нашиот живот, тоа е делот секојдневиот. Ако не земеш, не отидеш ке пријатели, не пробаш, не видиш, нема да знаеш. Гост да не му дадеш нешто, да не му принесеш, нема го тоа кај нас. Да. Ништо, мили драги мои, сега следи онака што вие малку ќе гледате, ние малку ќе каснеме. Дотки Иванка, ајде, јас сакам од таа едно парче и од ова едно парче од свинската, кај мене, кај тебе, и да пробаме, а вие, мили драги мои, што да ви кажам, нема да ве советам како кога дегустираме јадење кога сме кај софронија, туку кратко јасно ќе ви кажам, ако сакате вакви домашно подготвени самуни, немој да ја барате тетка Иванка, правете си по дома, затоа што тетка Иванка само за посебни луѓе, блиски и драги луѓе си прави. Секогаш правам, секогаш да дојде. Така. Сите?
Да, ама не може сега сите да ги поканиме цела Македонија. Не. Не. Ја ако си додам сум добро дојден, и ако си донесам ангел ако ме донесе на гости да каснеме да инаку од каде. Лели, многу ќе дојде сега. Добро, Нена Стоман, стај си сега тика тебе, да може. Немој да бегате нигде, сега следи дегустацијата и одјавата, каде што ќе ви кажам какви биле вкусовите, нели, како и сека пат. Од свинското обавезно ќе пробаме. Бидејќи нели јас сум, диетата ми е таква мене, пола пастрама или пола самун од свинското и четврто од ова што е со јајца и со сирење и четврт да, таа не е, таа е диетата. На база на ананас и на мандарина ми е. Све јадам само ананас и мандарина не јадам. Така ми е, не бегате нигде, сега следи најинтересното, дегустацијата. Мене, драги, може што да ви кажам, одјавата сама си дојде по себе и налага значи, да ги спочитуваме домаќините, фамилија Лазарови и да уживаме во самуно што подготвила тетка Иванка. И јас само може да кажам прекрасно. Воодушевен, пробав и свинскиот, и пилешкиот, и овој што е со јајца, со сирење, со чушка. Сте тоа е преубаво на ниво, значи не е како што е подготвено по рестораните, локалите, не, ама поубаво. Посветено внимание, љубов како што треба, свинското за нијанса малце нели потешко во јелетни денови од пилешкото, а ова што е со сирење и со чушка, најосвежително, најубаво. Прекрасно во секој случај, солта од Бел Афион одговара воодушевувачки и изненадувачки добро со самунот од свинскиот самун, поточно. А вие, мили драги мои, немој да бегате нигде, бидејќи следи тоа што имат подготвено колегите, интересно на фреквенцијата на Сита телевизија. Јас само ќе ве поздравам и ќе кажам, немој да сте помислиле нешто. Цело лето не има, цело лето моје цело со Томче иде во етерот на Сита телевизија и национално зрачим и сме достапни до сите крајеви на Македонија, само за да може вие да уживате во ова прекрасна емисија и во овие прекрасни репортажи кои што ја отсликуваат и ние представуваат нашата мила и драга мајка Македонија. Ве поздравам, ние се гледаме следниот вторник во некоја подеднак убава селска авантура, како оваа сега, и се дружиме заедно. До тогаш бидете ми живи, здрави, насмеани, весели, радосни и уживајте доколку најдете, пак ќе ви кажам, некое убаво место каде што има базенче или некое друго објектче каде што може или езеро или море да се оладите. Ба искористете тоа бре све, горештини се, ја да сум ја ќе може, да може се сега од джакузи, ја ќе ги правам од джакузи. Оди, ама нема, тоа е тоа. Така да секој со своите маки, се гледаме вторник и уживаме во добро тедање и понатаму ние, а вие уживате во тоа што го правите до сега. Чао!